Граѓани на Битола, почитувани здравствени работници, почитуван колега Меджити, заменичке Манолева, почитувани директори на Клиничката болница во Битола и на Градската болница 8 септември, почитувани претставници на медиумите. Денеска ми е особено чест и задоволство што заедно испишуваме историја. Заради тоа што од моментот на основањето на современата македонска држава до денеска, практично немавме ресурси со кои што ќе можевме да вршиме транспорт на пациенти по воздушен пат. И ова е нешто што сакаме да го промовираме и нешто што е исклучиво во интерес на граѓаните на нашата држава. Ние имаме одлична соработка со словенечката полиција и завршивме многу важни работи во однос на соработката помеѓу двете хеликоптерски единици. И во духот на нашето партнерство и пријателство кое што го имаме, словенечката полиција донираше опрема за опремување на еден хеликоптер. Практично ние можеме неколку хеликоптери кои што ги имаме, оваа опрема да биде приспособена и да можеме да вршиме транспорт на пациенти. Целокупното менување на опремата троши време некаде околу 15-тина минути и најважно е дека брзината во транспортот на пациенти кои што навистина им е потребна брза и ефикасна помош, од било кој крај на Македонија ќе биде завршен за 40-тина минути, што е значително пократко време отколку да тоа го правиме со амбулантни возила. Сакам да им одадам посебно признание на вработените во Одделот за воздухопловни единици, меѓутоа и на медицинскиот тим кој што е подготвен за оваа активност, на сите клиники, здравствени установи кои што се вклучуваат во овој значаен проект. И јас и колегата Меджити со оваа постапка на дело покажуваме дека ова се работите кои што се важни за државата. Ова се работите кои што треба да ги правиме за доброто на секој еден човек и да воведеме нешто ново кое што досега не сме го имале. Така да, јас посакувам да имаме што е можно помалку вакви случаи и потреба за користење. Да обрнуваме повеќе внимание на сопственото здравје и да не се доведуваме во едни вакви ситуации. Меѓутоа, секогаш имате состојба која што бара брза, исклучителна интервенција и навистина сум задоволен што после многу години успеавме овој ресурс да го изградиме како држава. Благодарам.